председателке, почитувана председателке на Комисијата за спречување на корупција, почитувани колешки и колеги пратеници, годишниот извештај за Државна комисија за спречување на корупцијата за 2022 година. Од овие евидентни информации кои што ги имаме, гледаме дека истиот прием, значи датумот на прием му е на 30 март 2023 година. Полека се израмнуваме со извештаите, доаѓаме во еден ред, помногу побрзо да ги добиваме истите. Од она што можев да го извадам од материјалите, да пака чисто номотехнички да го разгледам овој обемен материјал од над 100 страници, гледам спречување на корупцијата минатата година одржала 21 седница. Она што веќе беше кажано и вие го потврдивте, располагате со 48 вработени лица. Очекувате, значи, таа една лимитирана бројка на фул капацитет, на полн капацитет за извршување на работните обврски е 64 вработувања. Сте успеале да реализирате 12 вработувања, од кои 10, како што кажавте, нови и 2 лица од постојниот кадар кои се унапредени, нели? Тоа е добар знак, дека може и да се расте во институциите. Според ова што може да се извлече, 75% пополнетост и подобрување на состојбата со човечки ресурси во однос на претходната 2021 година и така натаму, да не одиме многу со бројки. Сега, во интерес на јавноста, во однос на пријави од граѓани познати или анонимни физички и правни лица во текот на 2022 година, сте добиле 563 пријави во делот на корупција, а 20 се по сопствена иницијатива и имате 509 донесени одлуки. Од областа на судирни интереси имате примени пријави 118, од кои 27 по сопствена иницијатива и 161 донесена одлука. Од областа на проверка на анкетните листови за податоците за имотна состојба примени се 17 според извештајот пријави, и тоа 80 по сопствена иницијатива, а донесени се 372 одлуки, или вкупно се примени 698 пријави, и тоа 127 по сопствена иницијатива и донесени се околу 1056 одлуки, а најголем дел или 64% се однесуваат за корупција. Понатаму 16% се од судирот на интереси, 10% за издадени мислења за состојба на судирни интереси и така натаму. Имате мноштво на издадени прекршочни платни налози по основ на ненавремено поднесување на анкетни листови, што е добра една мерка, бидејќи покажува дека на некој начин нецелосно, но се испраќа пораката за злоупотреба на службената положба и овластувањата и станува јавноста свесна дека прикривањето на имот или непријавувањето на имот од X причини, за кои што ќе се држиме до уставната презумпција на невиност кај секого, сепак тоа говори дека од оној претходен систем не само што не излеговме сите исто, туку и во текот на овие 3 декади кои што измина, некои многу добро знаеле што прават, тоест внимателно си работеле на зголемување на сопствениот имот, користејќи ги државните јавните позиции, и таа пракса всушност и донесе она што го говориме денес и многу пати досега, донесе до пежоративното разбирање на политиката во Македонија, на квалификациите, дека тука место нема за честни луѓе, дека сите по дефолтно стана јазикот на говорниот јазик, дека сите еднакво се криминогени и сите еднакво учествуваат во начин коруптивното действување, и тоа е една сега ретроактивна појава или процес кој што вие како комисија и представувате, еден од алатките кои што ги имате да зрачите, да кажам народски, е да се направи дистинкција помеѓу овие нешта. Има доста во однос на номотехниките на се, но би сакала да малце да укажам на некои одредени стратегии, значи посебно во однос на спроведувањето во рамките на годишниот извештај за спроведување на националната стратегија за спречување на корупција и судирот на интереси 2021-2025. Од она што можеме да видиме е дека за минатата 2022 година спроведени се само 10% од препораките од страна на институциите, што представува
намалување во однос на 2021-та, кога овој процент изнесуваше 20%. Сега, колегите дискутираа, јас не сакам да се повторувам, ќе се потрудам да бидам, значи, да отворам некои прашања кои што ете, можеби треба да ги разгледаме. Во секој случај јавноста треба да ги исто анализира. Кои што се поврзани со доменот на вашата работа. Например, според Transparency International, Македонија минатата година е на 85-то место со 40 индексни поени на индексот на перцепција на корупција. Иако ова евидентно бележи известно подобрување од претходната 2021, сепак Македонија во текот на минатата година, а и гледаме истото се случува и во оваа тековна 2023 година, индици, јас би ги нарекла, кои што говорат во насока за потенцијални мегаскандали. И тука пак удар е судството и владењето на правото, и колку и пати тоа да го кажам и сите да го констатираме, мислам дека и јавноста ќе се согласи со нас, а тоа е дека навистина нас номотехнички во однос на правната легислатива немаме недостатоци во законите. Нашите закони се устроени и се подготвуваат, нели, да бидат во корелација компетитивни со оние каде што сакаме да стасеме, а тоа се европските законодавства. Проблемот е во практиката и во она што се нарекува политичка култура, тоест немањето на недостатокот на политичка култура во македонското општество, и секако првиот и најглавниот проблем на македонското општество е партизацијата на сите нивоа во општествениот систем. И во секој сегмент сите досегашни влади се виновни за тоа. Значи, ако не направиме една црвена линија, или јас тоа го нарекувам ресет, и ако не се направи старт поинтот, кај што ќе се почне да се гради новиот систем или европскиот систем, бидејќи сега не градиме европски систем, сега градиме коруптивно вазален однос, кој што им полага само сметка на одредени поединци, мокни групации од сенка, од позадина, но никако на нас тука, никако на македонските граѓани, никако во однос на европската иднина. Тоа е, мислам, нема аргумент кој што може да ме разубеди поинаку, се додека не видам пример поинаку. Или старт поинт. Не е битно од кај ќе почне. Кој сака нека го почне. Јас мислам дека треба сите да го поддржиме ако е поставен на мериторна основа. Вашата улога е, би рекла, навистина неблагодарна, бидејќи вие реално така и сте устроени законски како институција, не можете да вршите посилен надзор, ниту пак немате механизми да можете да превземете одредени действија доколку некој не постапува. А ние гледаме дека, еве баш внимателно на паузата, го погледнав и ја преска спомнавте, па сакав убаво да ја видам точно вашата представка до Уставниот суд за, нели, Законот за утврдување на јавен интерес и номинирање на стратешки партнер за имплементација на проектот за изградба на инфраструктурен коридор 8 и коридор 10, не го читам, нели целото малку е поголемо, еве, вие сте го далето, 26.7.2021. И еве ги точно, еве тоа што го говореа и колегите пред мене, еве ги избраните ангели. Судот го донесе во состав решениево од председателот на судот Добрила Кацарска, брилјантот над брилјантите во судството, Насер Ајдари, Јован Јосифовски, споната, гледате, двете страни добро комуницираат, доктор Осман Кадрију, доктор Дарко Костадиновски и Вангелина Маркудова. Значи, овдека се дадени одговорите зашто се одбива решението и јасно е зошто. Јасно е зошто, значи на сите ни е јасно. Само често пати лично сум се прашувала и се прашувам до ден денеска дали има човек сила и да издржи, бидејќи, нели, Македонија е едно мало село и сите се знаеме, меѓу себе знаеме кој чив сине, кој на кого му е татко, кој со кого се дружи, кој му е кум, старосвод. Ги знаеме тие политички, судски спони, барем повеќето од нас ги знаеме. И ви станува јасно дека всушност тука е изигрување на системот, тука доаѓа изигрувањето. И затоа некои се подобни, некои се неподобни, некои ќе одат со стап, некои ќе бидат под рафал и со намера, нели, да се откажат комплетно, па да си насадат нивни деца, така,
добро гнездени во криминалот и во навигацијата, но никако слободни. Секој што ќе биде слободен, секој што ќе се обиде да излезе од рамката, макар и да сгреши, нели? Не секогаш сме во право за се и не секогаш сме најсоодветни или проценуваме. Тоа е човечки фактор. Но кога ќе почне оној напор да се ослободат и во политичките структури, и политичките чинители, овие сили успеваат, бидејќи се добро распоредени насекаде. И тука се создава анимозитетот. И верувајте, меѓу другото, од она што го зборувавме, на овој начин и луѓето изгубија доверба кој е прав, кој е крив. Или што е исправно во Македонија. Од излезе дека не е така црно-бел, дека е многу пошарено отколку што се мислеше на почетокот, почнувајќи од себе. Пред 5 години, навистина малку поинаку ги гледав работите. Како поминува времето, поинаку почнуваат да се отвараат и да паѓаат маските на многу митолошки ликови и на многу херои и на многу предавници. И кој ќе видите, всушност, тоа е измешан систем на вредности и кој ќе преживее, ќе раскажува, а кој ќе остане здрав, може би и ќе одлучи да си го промени животот, да побара чаре некаде каде што ќе може да дише нормално. Таа е таа траорна слика. И точно го разбирам, и минатиот пат кога го гледавме за претходната година извештајот, ви кажав и јас навистина верувам во тоа. Македонија е создадена од многу предавство и од многу жртви. Жртвите ги дадоа луѓе кои што се жртвува се создаде Македонија, но повеќе овие, како ги велат другиве, ги создава институциите во голема мера, да не биде генерализирано. Тоа се повторува и во многу полош облик се случува овие 30 на години. И затоа и вашата работа ќе биде ставана на страна, и вашите напори, она што го кажавте прескане репликата, дури во еден момент си помислив, немам потреба јас денеска да зборам, вие кажавте се. Тоа е тоа. И нас ни е јасно. Но сакам, кога зборувам, сакам да испратам и порака, значи еве лично моја група на луѓе ме следи и тоа ќе го слушна, нели сега што го кажувам, а и ќе внимава, нели, на вашето она што го кажавте и вие, па ќе си создадат перцепција самите, нема да чекаат сервирани информации или полувистини. Мора да издржиме и мора да веруваме дека може подобро. Затоа што заслужуваме да одиме таму каде што сме тргнали. И затоа што многу се помалку сум убедена оние корумпираните од оние кои што имаат добра намера и можат и знаат и сакаат да живеат во Република Македонија. И таа ни припаѓа на сите. И ние овој простор мора да го поделиме едните со другите. Но не на партизирана во она најпежоративна смисла. Јас ги поттикнувам плурализмот. Секој треба да си се најде во својата идеолошка матрица и од таму да си действува. Така треба да биде. Така сме и воспитувани да биде. Ама не да биде тоа коруптивна спрега. Јас често пати велам, не може од лимени бараки распаднати кои ќе ги видите после неколку години. Сега зборувам за луѓе кои што произлегле од ВМРО, да не биде разбрано погрешно, и кои ќе ги видите сега во палатите, во становите, во джиповите, па они се експерти. Знаете, малку станува дегутантно и навредливо за интелигенцијата на луѓето, ама тоа е вистина. И тоа треба исто да го кажеме јавно. Затоа што истите тие сега додека СДС е на власт, уште поубаво живеат. А некој тука ќе го јаде стапот и ќе се чувствува постојано поразен од негатива, од закани, од неправди, од неферплей. И пак ќе кажам, секогаш кога говорам, земете и доза на резерва, земете и дека е субјективен став и секој си има право да си го искаже се, но во рамките на пристојното и на она што има логика да се дискутира. А тоа е како ние да го направиме ресетот во македонското општество. Многу тежок, најболен процес што може да се случи. Пак ќе кажам, капацитетни луѓе има. Има вредни луѓе во правото и во правосудството, бидејќи по некоја случајност и доаѓам од правниот факултет, од најстариот универзитет во Република Македонија. Имам не само брилјантни колеги, тука имам брилјантни студенти кои што не знаете, значи какви деца, млади генерации, посветени, паметни, спремни, начитани, кои што не може да добијат израз во Македонија, кои што морат или да припаѓаат во партија, па да им се погоди таа да е на власт, или да се нечија, нели, позадинска игра, а најчесто
им пукнува филмот и си одат од тука и велат не ме интересира, ќе си одам надвор, ќе си живеам нормален живот и многу од мојата генерација и се повеќе и повеќе од помладиве живеат на истиот начин. И тоа е жално. И затоа ќе доаѓаат, јас можеби не е убаво вака што зборам, ама навистина нека си се пронајдат тие кои што си се пронаоѓаат во приказката. Со оние приватни, оние купени дипломи, со кои што после си стануваат шефови, стануваат фактори во општеството и тие градат просечни, подпросечни политики или го сузбиваат, го руинираат системот, затоа што тие единственото нешто од кој што најмногу се плашат, верувајте, почитувана Билјана, тоа е квалитет. Тие таквите се плашат од конкуренција. Нив им треба да ја сузбијат конкуренцијата. Затоа аортите кои што се согласувам дека се сгрешија во претходното владење на ВМРО ДПМН и на Демократската унија за интеграција, кога партиско-политички се замешаа рацете во судството, направија една нова генерација или две нови генерации на обвинително судски систем, кој што после тоа веќе кога има пенкалото во рака, си прави друга е математиката. И тоа не е ништо ново, тоа е историски од почетокот кога постои организираното општество до денес, мокта се злоупотребува ако не постои нејзино ограничување или ако не постои пред се морален систем. Значи не тука сите ние исто би постапиле, се разбира, секој се одлучува сам за себе и си се представа себе. Ама тоа си станува една константа која си се провлекува и многу често на крајот добиваме едно големо ништо. А каде е резултатот? Резултатот е во перцепцијата. А кога ќе дојде време, тој друг пат сме го говореле, да се навистина направи проценката, дали сме спремни да одиме во Европска унија, да се приклучиме и така таму нешто посебно, не се многу расположени да се шират. Нема врска со Македонија, тоа едноставно. Поинаку се концептите на Запад и Исток и тоа е. Значи, така е поделено уште од шизмата Европа. Мора многу длабоко историски тука да се навлезе, не сакам тука да оптеретувам. Значи, таа идеолошка недоверба према Ориентот, према посебно балканските народи, према сите што излеговме од турците, нормално дека има резерва и тука ќе има политика, нема логика. Ама, тека ќе си ги држат стандардите кои што мора да ги држат и тека нашата аргументација ќе биде таа. Ако имаме да покажеме, да, Ориент вакви, такви 100 години поназад, нели, кои што не ценат, менталитетски, ама ние ги применивме овие работи. Ние кај нас имаме, дај Боже, 0% корупција, ние имаме мериторен систем, ние имаме развиено општество, ние дискутираме, елитите се надпреваруваат за подобри резултати во општеството, за повеќе, а не за помалку. И најдобро од се, значи, она што јас лично би сакала барем до крајот на мојот живот, колку и да трае, да видам економска лустрација во Македонија. Да видам како се уништи она убава средна класа. Јас потекнувам од такво семејство. И се сеќавам што значеше да значите да сте во средна класа, да живеете нормален живот. Нормален живот. И да не ви биде ништо фрустрација, а да ви биде овозможено да можете да се стремите, нели, таму кај што сакате да стигнете. Тоа овие сегашни генерации го изгубија, го немаат. И тука е напорот, тука е желбата, тука е борбата меѓу силите. Дали ќе бидат дивите, ќе им оставиме тие, нели, метафорички кажано, или умните ќе ги ставиме и ќе им дадеме простор да действуваат. И ќе се коригираме едните со другите. Јас така го доживувам вашиот годишен извештај за работата на вашата комисија. И затоа сметам дека навистина, што и да се каже ќе биде премалку. Да ви кажам дека колегата Здравко го спомна популизмот. За жал, кога се намалуваат критериумите за проценка, кога се влегува во немаштија, кога луѓето се борат за екзистенција да се снајдат, кога доаѓаме на тоа дереđе да се снајдеш, тогаш многу малку човек може да има време квалитетно да анализира и да направи проценка. Од таму популизмот е решение за создавање на перцепции и тоа се провлекува и ќе трае. Оваа декада, може би следната, нема да може да биде сузбиен како еден општествен процес. Но она што можеме ние да го направиме е да ве поддржиме доколку имате потреба од нас. Значи, зборувам како пратенички групи, како поединци во собранието кои ја разбираме проблематиката со која што се занимавате. И навистина да покажеме пример. Ако имате таква желба или потреба,
Јас сметам дека сите ви стоиме на располагање и јас, бидејќи навистина имаше долги дискусии, се дискутираше за конкретни случаи, јас не би сакала повеќе да одземам време, но ве поздравувам и ви посакувам да истраете и да не им дозволиме на овие што сега се уставни суди, да не им дозволиме на овие кои што мислат дека сега е моментот да ги... Знаете, не е само да се соберат пари, ова се милиони што се изнесуваат од Македонија. Со децении се изнесуваат. Сите што крадат во Македонија не ги вложуваат парите во Македонија, надвор. Затоа е многу тешко да ги фатите. Некои новинари завршија со чудни завршници, не знам, нели, секој си има став, и јас имам мој став за некои работи што се случиле. Тоа се сериозни работи и тоа е се на грбот на македонските граѓани. Да е честна идеја, бизнис, направил, се снашол, секоја чест. И јас ќе аплодирам да му се дадат и субвенции и да вложува тука. Ама врз грбот на граѓаните, со политичка мок, со принуда, со подкуп, со злоупотреби, тоа е сето она што всушност и представа корупција. Ви благодарам.